Како што слушнавте, изборниот законник е целосно согласен со препораките на ОПСЕ и ОДИХР. Имаме однесување неодговорно страна на опозицијата какво што имаме, но ние сме подготвени, јас тоа го кажав и вчера во интервју, да седнеме, да повторно разговараме во делот на гласање на диаспората, како да го подобриме тој процес, како да ја вклучиме повеќе диаспората. Еве, во ред тие одлучиле дека и покрај тоа што десетици земји во светот аплицираат електронско гласање, го имам јас и естонскиот модел комплетно разработен. Еве, нека не биде така, од 2029 година, од претседателските избори понатаму, тие се исплашени, бидејќи велат и тогаш ќе бидеме опозиција, па мисла дека некој повторно ќе им ги украде изборите. Фројд понекогаш проработува. Тие мислат дека како тие што се однесувале, така сите се однесуваат, но еве ние сме подготвени повторно да седнеме, повторно да разговараме. Гласањето на диаспората да најдеме модалитет да биде во обем многу поголемо, со што би заштедиле пари, еве нека биде со писма, преку пошта, било како да најдеме форма како да го интензивираме гласањето на диаспората и да го направиме достапно за диаспората, а што се однесува до сите други барања нивни, јас кажав дека ние како најголема политичка партија ги прифаќаме еве без да дискутираме. Во делот на гласањето, дали за окружувањето ќе биде само на бројката или на името, како ќе се они согласат, ние тоа ќе го прифатиме. Во делот на жалбите после завршување на изборот, исто така сме подготвени, како тие ќе се согласат, тоа ќе го прифатиме. Така што јас би сакал да бидеме 10 од 10, имаме време, дока 15 јули отприлика,